Dobro večer, dragi gledači, dobrodošli u novu epizodu od podcasta od Bombakis. Danas je naš gostin je prekrasna dama, žena, kako sagate vi je narečete. Sneže Velkov, prekrasna voditeljka, ima mnogo što da kaže, ima mnogo što da zboruje, tako da vidite za što si napravime movet. A vojedno sakam da izrazam golema blagodarnost do Press 24 koji ni davat medijumska podrška. И вие можете да си го отворите нивниот портал и да си прочитате нешто што сакате, така да слушнете го моветот за што станува збор. Добре дојдовте, драги гледачи, во мојата нова епизода од мојот подкаст. Се надевам дека супер си поминувате, имам две чаши тука, не знам зашо, ама нема врска. И дека сите гости до сега ви се допадна и викавте жени немаш, не дека имам нешто против жените, него така се погодило, тоа било случајноста. Али еве за прв пат и тоа за велик ден, Снеже Велков, драги гледачи, мислам дека сите ја знаете, али ќе дознаеме нешто поише за тебе, така да добре дојде, Снеже. Добре те најдов, не е секој ден велик ден, не доаѓа да, женско кај тебе во подкаст, еве. Али да, да го пробиеш мразот, така да. Сакам да има почесто жени исто кај мене, само што, знаеш, ме одбиваат или... А зошто те одбиваат? Па не знам зашо е, сега да не откривам зашо, шо, како, али... Еве, јас ке им казам дека не си страшен. Да, не е страшно, освен... Освен, значи вака, Бомбакис не е страшен, меѓутоа ако имате уплав од кучиња, да, тука е проблемот, ама пак ја кажам дека е добро домаќин затоа што ги затворам. Ги затворам, да, еве ќе поседат малце се у соба, ама нема врска, после ќе ги пуштам, пошто нема да трајава цела вечност, ќе си направиме мојот и... Така, мислам, да. Здравот мојот кучиња... Е, тоа сал да те прашам. Не е оправдан, некој вика дека не е оправдан, меѓутоа за мене е сосема оправдан, затоа што два пати ми има касното куче, еднаш како мала, дори си го имам глупнато и јазикот, така да не е баш така. А, мислам, улично куче или домашно? Не улично, домашно куче и во двата случаи беа домашни кучиња, така да затоа многу. Ама добро, сега зависи што кучиња биле, што кучиња биле. Едното беше Загар, тоа нели тие. Загар дома чувале луѓе? Па Загар, да, таму кај нас во селото, тоа се чуваше, да. А другото беше домашно куче, не знам дали некоја пудла беше или како. Пудла да, касна. Да, пудла ме касна и тоа беше нервозна пудлата, буквално ние зазвонивме на врата затоа што една другарка требаше да дојде со нас, со мене и со другарката, ние зазвонивме на врата, јас го слушав кучето дека нели лае, меѓутоа заради тоа на крај памет дека ќе ти. Не очекував дека оно ќе излезе и дека со забите на мене, значи на коленото имам се уште бела кога од тие запчиња. Така, ово било да, одамна, мислам? Па, одамна, да. Одамна, кога живеевме во Каменица, значи некој 15 години имав и од тогаш имав таков страв да ја кога ќе го видам кучето уште бегаш? На 500 метри, не да бегам, него цел круг правам околу. А добро, сега како се снаваѓаш, пошто у Скопје имаш глутница на кучиња, мислам, не само у Скопје, сегде има. Имам, а и многу ми беше страв кога почнав да возам тучак, затоа што наутро нели ги имам па, многу да, на кеј. Па да, има и напаѓа, мислам, напаѓа точакот, баш гумите ги. Да, значи кога ќе ги видам вака од далеку, кога ќе ги лоцирам обавезно, значи си правам едно кругче, цело вака кругче околу. Ако треба да идеш до туга, да, ти да, си вртиш, не, обавезно, мислам тоа колку и да звучи глупаво, да, значи буквално не, си ја наоѓам патека и си, а од друга страна многу ме нервираат собствениците на кучиња кои што кога ги шетаат кучињата по кеј, ги носат нели без поводник, да, заради тоа што ај што мене ми е страв, не е никаков проблем, меѓутоа претрчуваат на стаза. Јас во моментот кога сум залетена, не можам да прикочам или можам да се утеп. Да, и да го удриш и ќе биде штета. Секако. Обострана штета. Значи, штета и за мене, и за нив ќе биде. Така да, ја препорачувам да се водат кучињата на поводник, меѓутоа тоа си е тоа. Па ја тоа цело време алудирам да се водат на поводник, зашо ја моите на поводник цело време ги водам, зашо кој знае може нешто ќе излета, сојачи ќе биде страшно. Е, тоа е тоа. После ќе викам, еј, чекај, што се деси. Ама добра, да безбедни сме, ама да се секој случај. Го разбива стравот со чашата, па намерно е тоа се направено. Знам. Снеже, како си, шо преш, што има? Не сме кај тебе во емисијата, да, а сега емоција... Да, благодарам што дојде и кај мене во емисија. Јас сум прв пат на подкаст, вака во...
во ваква форма, нели? Обично сум гостувала на емисии кои што се емитуваат на YouTube, меѓутоа на подкаст и баш ми е драго. Добро сум, тераме, нели, со емисијата. За Великден секако домашна атмосфера. Класика, да. Фамилијарно. На, секако, со вапцање на јајца, со сите ти јадети кои што треба да се истераат, со одење во црква и така. Ти си таа што ги бои јајцата, да? Па добро, да. Ама не значи дека тоа, дека жената мора да ги... Не значи, ама ке назначи. Ама да, така е. И јас сакам да научам тоа да го правам, ама сепак жена ми ги прави тие јадети, пошто не знам, така е. Одамна е поставено тоа, правило е за тоа. Мислам, правило. Нема врска. Кажи ми како е да бидеш у подкаст. Одлично се чувствувам. Да? И покрај страхот. Нема дизел се. Ми имаш тајано куче овде. Куче овде. От таму слушам кучињата. Да, гласове таму пошо ми. И сега мислам дека тоа ти е некаква стратегија. За да ми измачуваш. Па не за да ти измачувам, него да се опуштиш, да знаеш дека се е лабо, дека нема никаков проблем, така да... Да ми знаеш там понизам жите, да не ги слушам. Да не ги слушаш? Не, они плачат зашо сакаат да дојдат, сакаат да видат кој е тука, шо и да те душнат и после си седат, си спијат. Ако го држиш кучето, може да можам и да пробам да го погам. Ама не знам, ќе пробам. Не, да не пробуваме, да не си зјаме. Ајде да завршиме прво снимање. Белја да не си правиме, да. Кажи ми, ајде да почнеме да те прашам, која е Снеж? Сега си Велков, да. А предходно како беше? Снежана Стојковска. Стојковска. Кажи ми, ми интересира од А до Ш. Ми интересира детството, кај имаш растено, кај имаш учено, што имаш учено, све. Почни од почеток, ја нема да те прекинувам, бидејќи гостова гледача ми вика дека абе многу им влагаш умовет на луѓе. Ја ќе се ќутам, ти раскажувај си. Тоа се учи, само да знаеш. Да, се учи, па со тек на време све се учи, така да. Значи, јас сум родена како Снежана Стојковска. Иако долго време, некои 2-3 месеци сум немала име, затоа што кај нас во Каменица е обичај да предложи кумот име, па кумот предложил име кое што не им се допаднало на моите. Кое? Одошно требало да ме крстат по баба ми, меѓутоа не се согласила мајка ми, па некако се... Тука било Држ не дај, дали името да биде на М, дали да биде Марија, дали да биде Марина, дали да биде Снежана или да биде Сузана. Имајата ми рекла, значи или Снежана или Сузана, никако немајте, нели? На М. И брат ми тогаш одлучил дека ќе биде Снежана и седумте джуджиња, така да благодарение на него јас сум Снежана. Имаш постар брат? Да, брат ми е постар од мене 2 години, Драган се вика. Он одлучил да се викам Снежана по приказната, нели, Снежана и седумте джуджиња. Ага. Меѓутоа Снежана им било премногу долго, оти бебево мало и мето долго и не мора. Иде. Снежана, да го викаш бебево. Реал. И ме вика Жане или Жанче ме вика во Каменица и денес како ќе отидам во Каменица, така ме знаеш. Така те видат Жане или Жанче и сега ми се смеат да ме како идеш на постари години, така ќе бидеш баба Жано, оти нели не може баба Снежана биде. Да, така да баба Жана ќе биде. И кога се појавив прв пат на телевизија, кога одлучивме тогаш во Томато продукција и кога одлучи Бане дека дај вика да го смениме малце имево, не може да бидеш Снежана Стојковска, него дај малце поинаку да го направиме, ајде ќе бидеш Снеже и тогаш беше Снежа Ред Хот. Кога ја се појавив како Снеже од Каменица, ми кажа, зашо ти Снеже, од кај ти е тоа името? Значи, ти си Жана и Ж. И дури се случуваше кога ќе носав герданче со С, сите ме викаат, зашо С, зашо не е Ж? Затоа што сите така ме знаја како Жана, Жанче. А добро, баба ти како се викала? Марија. А значи ти си требала па добро, мислам дека Марија. После тоа да, после тоа имаше затоа што сум родена Тодорова сабота, па требало да ме крстат, ама она по старински, Тодорка да се викам. Е, замислише, Тодорка да те викале. Тодорка и ќе ме викале Тошка. Да, кај ќе беше крајот, ама добро. Тодорка сега е модерно, нели? Теа, нешто така скратено. Да, ама Тодорка не. Мислам, малце така постаро. Ама добро, еве сум се спасила благодарение на брат ми, благодарение на приказната за Снежани седумте джуджиња, значи израсна во Каменица, до осмо одделение, таму значи завршив осмо одделение, после тоа се запишав средно тука во Скопје, значи завршив средно медицинско, одново заведен. Чекај, многу ми отиде, да, кучата нема гајле гребе само. Чекај, да ставам на сајлент.
Ако може. Ама нема гелем, вака подоближи си го да знаеш, пошто ќе ми, да, после ќе ми биде. Нема да кратам ова, ништо нема крати. Испратена вака да стоја. Сал да те прашам, као ученик беше Снежа? Бегаше од часови, не даваше лист од средина? Или беше во прва клупа и петки само имаш? Па седев во прва клупа едно време, па после тоа ме преместија, от и јас цело време сакав све нешто да се докажувам, нели? Таква бев, ако некој не одговори, ја. И бев доброволец за одговарање. Ага. Секогаш, затоа што попосле научив дека тоа е добра фора, затоа што ако се јавиш доброволец, секогаш одговараш на помалку материјал отколку оние нели кои што ќе чекаат. Така да бев во прва клупа, меѓутоа после па не разместија, седев дури и во последна клупа и така. Не бев казнето. Не беше белјаджика? Не бев белјаджика, воопшто не бев. Бев едно време председател на класот. Мирно, генерално бев мирно дете. Еднаш се случи да ме казнат, затоа што им беше невообичаено јас така да изреагирам. Постоја тогаш школски надпревари, наставникот по ОТП тогаш имавме. Да, не сакаше да не пушти надвор да гледаме и јас се заинајатив и се свртев и си гледав, нели? И наставникот ме опомена и јас му реков, јас сакам да гледам, затоа што имам мојот тим, сакав да гледам, значи. И ми рече, па сега ќе те казнам, им стави четворка и така ме казна. Значи, тоа ти била единствената четворка? Тогаш беше единствената четворка, значи во основна школа, затоа што не се однесував соодветно. Иако све знаев, меѓутоа реков, ја нема да ја поправам четворка, затоа што не ми стаја на своја незнаење. Така, да. Нормално. А инако бегав после во средно, бегавме, оти не бев издајца, не бев циција, заедно си бегавме со цел клас. Имам дури укор во ученичката книжка од средно, дека ученичката Снежана Стојковска избегала од часот по физика. Значи, и си имам укор, така да имам за доказ дека и не сум била баш така. Значи си пата-пата, не си... Да. И сум имала и кец по латински. Епа, не е добро. Латински, кој мислам и јас сум. Кај нас беше задолжително да се учи латински, нели во средна медицинско, и ми стави кец затоа што не знаев, а ние имавме, требаше да се учат поговорки и оние цитати кои што се вени, види, вици и сите останати, меѓутоа тогаш не го знаев и ми стави кец, мада на пола клас му стави кец, и тоа беше за мене навистина поразително, заради тоа што не заради мене, него затоа што јас вака размислував. Моите ме пратиле во Скопје ја да учам. А не кец, да, добро, тоа значи, е притисок, да, више, сама си го правиш притисок. Сама, да, меѓутоа ја поправив прво на четворка, затоа што ми рече на старинка, професорот не може на петка, нели мораш на четворка прво и после бе окей. А имам некои дојави дека Каменица, у ствари, си изградила, ми кажуваш еден другар. Добро. Ради рудникот Саса шо бил. Предходно немало ништо таму. И после, за да не идат цело време натаму на Амулујок, ајде нешто да изградиме. Дали е тоа точно и кога настанало и како настанало? Дали точно ти си... е сега кога настанало, јас не знам. Веројатно кога почнал рудникот да работи. И баш таа е, тоа е, не ни постоело, него доскоро и беше рударска населба. Значи рударска населба, Македонска Каменица. Баш така е направена и од истите причини, затоа што се доселувале. Нели? Да не идат луѓе, да не идат, да, патува. Да не одат, да не патува, значи да се стационираат тука, градени се згради во кои што живеја рударите, значи нели им се дава ни станови, да, нормално за да работат. Да работат тука, имаше дури рударски хотел и рударска менза, сето тоа сега веќе не функционира, меѓутоа да, значи баш заради тоа е направена рударската наса. Цела Македонија има. Цела Македонија има доселено, значи буквално од сите места има доаѓано и од нели од Србија. Значи доаѓале од секаде не имавме, дури имавме еден комшија кој што беше грк. Веројатно од таму. Да, така да. А дали е точно дека најубавите жени во Македонија се од Каменица? Не знам дали се од Каменица, меѓутоа дека се од истокот, бога ми да. Да, од истокот, да, ама ми кажуваат поише луѓе дека од Каменица, као најубавите жени се од Каменица. Од Каменица ги зима овие све околните, знаеш, од Виница кога ќе дојде и ќе му ја земе женава од Каменица и така сите. Дај... Кај ќе се мажи у Виница ќе се мажи и све ги собираат, така. Гледаш маш ми не можел да најде, слушај, не можел да најде, ми цело Скопје морал у Каменица да најде. И не ни знаеш кај е Каменица. И од кај е девојчево? И се од Каменица. Како ќе каже од Каменица? Ја прво морав да го однесам да види каде е Каменица. Пошто јас му објаснув тоа, ти уџум, знаеш како, да види каде е Каменица, за да после објаснув. И ден денеска знаат да сгрешат и да ми кажат, демек, од Македонски Брод си? Не, од Македонска Каменица сум. И многу ми е драго што сум од Македонска Каменица, затоа што ние сме
единствени, кои што нели таа македонска си ја задржавме. Да, си ја задржавме. Да. И имаме најпатриотска регистрација, МК. Значи македонска камениц и не може да ја сменат никад, така да, и да биде НМХ, ќе биде МК. Да, МК ќе се стои. А како, која доаѓа стеже у Скопје? Дојдов, и како? Дојдов, затоа што се запиша в средно медицинско. По своја иницијатива или по твој? Татко ми многу сакаше да имаме едно, да имаме еден човек што завр... доктор, еден доктор да имаме во фамилија, затоа што они се рударска фамилија, татко ми има рударски факултет, рударски инженер, мајка ми има металургија завршена, значи инженер металурке, брат ми се запиша на електрон или да биде електроинженер и сега кој дај една докторка? Мора да биде доктор. Мора да биде докторка и сега ја не сакам да бидам баш докторка. Докторка и ми рекла, добра, ако не еш докторка, дај барем да бидеш забар, односно стоматолог и прво нели да се запишам забен техничар. И ја реков, добро, ја исполнам таа желба, значи отидов. Тогаш се чекаа редици, сега не знам како е, па треба да се полага приемен испит. Значи тогаш беше така и беше многу. Збори за средно, така? За средно, да. No. Тогаш беше многу тешко да се влезе, посебно значи редици беа. Не знам како е сега запишувањето. Појма немам, јас сум остарел малце. Знам кога дојдовме, тоа беа редици на чекање, па имаше она квота колку да се пополни, дали беше само еден клас, на пример. Ние бевме само еден клас забен техничар и тогаш беа 35-орица кои што можеа да се примат. Сега може да замислиш од цела Македонија, 35-орица, ја да влезам, тоа беше голем успех, нели? И ја исполнив таа желба на татко ми да бидам забен техничар, иако мене не ме привлекува. Ама они беа среќни, така? И ден денеска татко ми знае да каже таков, абе едно столче ке си купевме вакво стоматолошко, абе имаше господ да... Имаше пари да правиме... Докторка, си... викам, тато, ма ја работам... Абе, види се. Не, тоа. Да си доктор, знаеш. Добро, да, тоа се желбите на нашите. Желбите, пошо... да, меѓутоа, јас си го истерав мојата и секогаш сум била од тие... Јас се смеам стално во фамилија сите инженери, јас не жен, нека здрава жива. Здрава и жива, да, као ви кажат, еден е доктор, друг е да е здрав и жив. Друго, тоа, да. Јас сум таа што е здрава жива. И сама доаѓаш у Скопје? А брат ми беше дојден веќе 2 години, затоа што тука студираше. Тука учеше средно, електро, средно, тогаш Орце беше средно електро. Орце? Да. И гледаш дека не сум го знаел тој факт. Брат ми беше и тогаш имаше дури експериментална паралелка во која што дел од предметите се учеа на англиски јазик. Татко ми секогаш имал некакви визии однапред и секогаш викаше, значи, ќе дојде времето кога англиски ќе ти треба, значи, иако тогаш не беше нели толку ниту активно, ниту актуелно. Да, и он мораше, значи, на англиски учеше дел од предметите и на вистина е, сега работи во една странска компанија каде што говорен јазик на англиски. Само англиски, да. Значи имал визија. Човека, имал визија и секогаш не спремаше дека вие нема да останете во Камениница, него дека ќе одите во Скопје. И значи не припремаше, значи мора самостојни да бидете, да учите самостојни, сам да си живееш, сепак имал некаква визија. А вие тука сами, скроз? Живеја во Каменица, затоа што таму и работеа. После тоа се случија некакви промени и во Каменица со затварањето на рудникот, па татко ми замина да работи во странство, мајка ми дојде кај нас во Скопје, тука се вработи и веќе таму некаде трета, четврта година средно кога бе, веќе се преселивме и... Се комплет. Се комплет, меѓутоа во Каменица се уште си имаме и имот, и сега татко ми на пензионерски денови се враќа во Каменица. Знаете така... да отидете на викенд таму да се одморите глава, пошто тука Скопје е хаос, така? Да, знаеме. Таму да, пуниш батерија. Фала Богу, татко ми е таму, он пошле сите, многу беше активен, значи он никако, дури и политички беше активен татко ми и секогаш бил... Која партија? Се знаело која партија, сеја, комунистите тогаш биле. На насловни, татко и на Снеже, дел од... Да, по добро, тоа не е тајна, затоа што си постои, да, беше да, и член да. на парламентот, така да не е ништо тајно, значи тоа е едно време кое што... то поминало, значи тогаш било така, беше премногу активен и сега си се одмара со тоа што си се занимава човекот со земјоделие и мислам дека тоа му се најголемото уживање кое ќе ми се јави, најбоље. Ја сега компирот, гравот, ова ми се како слушаш, значи нема каде не пропатувал, нема со кого не се сретнал и сега он си прави муабет за компирот и тоа му ужива. Па нормално, си го ставил мозокот на пазење и си го прави, значи, тоа што си го сака. Знаел, ба, вика сум се замарал, вика со сите, со глупости, да. Било одговорен на ворудникот, беше исто така одговорен, значи викам, ќе ми се јават, ја нервирај се за овој што се десило, зашто немало експлоатација на руда или не знам. Се, викам,
Заврнало, нема чува, проблем, не ме боли, се повлечам. Да. Нема да роди гравот оваа година, нема да роди. Да. Па така и треба, така и треба да се ужива човекот, малце доста направил. Доаѓаш тука, учиш средно медицинско после? После средно медицинско, нели, решив, окей, ја исполнив желбата да бидам во средно медицинско. Овој пат ја сакам да одлучам што сакам да бидам. Значи, сакав да бидам новинар уште тогаш, сакав да се запишам на факултетот за новинарство, меѓутоа... Класичен новинар? Сакав со новинарство да се занимавам. Значи, беше обшто, тоа мојата одлука, дека ја сакам да се занимавам со новинарство. И нели беше му абетот за новинарите нема работа, затоа што стварно тогаш немаше работа, беше тоа која година тоа било некаде 2000-та, така нешто, да, 2000-та, кој што пред војната. Немаше нити толку медиуми немаше, новинарската професија не беше толку актуелна и буквално нели имаше луѓе со завршено новинарство кои што а немаше не, ниту интернет медиуми, ни работа, немаш каде да работиш. И ми рекоа, дај немој, ќе останеш без работа, нели, што ќе правиш, ајде нешто друго, и јас земав да истражувам што друго. И видов дека италијански јазик и книжевност имаат најмал број на испити, односно најмал број на предмети, а јас успат ке можам да се занимавам со тоа што го сакам, односно новинарство. И реков, окей, добро, ке идам на јазици, еве италијански ке земам, да не биде англиски, и така се запишав, како што реков, и ден денес се онака, зеа, па има татко ми ситуација кога ја завршив, пише италијански. А ништо да отворевме некоја школа за јазици. А разбирам, мислам збориш италијански. Сега многу долго време, значи не сум го зборила. Користела. Го разбирам, значи го читам, го разбирам, ми треба малку нели за да почнам да го зборувам, затоа што стварно долго време не сум го зборувала, меѓутоа ги разбирам. А од каде е љубовта за да бидеш новинар? Од секогаш, значи од мала, си гледала некој идол си имала значи, нешто. Од мала, јас кога ги гледав на МТВ, тогаш беа Ирина Спировска и Миланка Рашич, они беа првите најавувачки на програмата. Значи јас си имав вестници. Сакам да бидам како нив. Сакав да бидам како нив, дури татко ми кога ќе ми речеше Миланка Рашич тогаш беше исто плава, значи со неа познавам жената, ама и ден денеска води, значи мислам дека сега некоја емисија има за Оскарите, значи татко ми кога ќе ми речеше, ама знаеш дека малце потсеќаш на Миланка, ја таква да. Целата, да. И беше тогаш Анета од Пулси Квиз, сега е уредник во МТВ, мислам дека е. И исто и она ми беше идол, дори има фризура како Анета од Пуси Квиз. И за еден ден, ја кога ќе видам, да, Анета од Пуси Квиз. И од тогаш, од секогаш, значи, ако другите деца си играле докторки, јас секогаш си играв водителка. Водителка си играв, да, предогледала, си застанував, си ја читав таа програмата, затоа што тогаш немаше како сега, нели, да има некаков телоп со најава, него читаш во 7:30 утринската програма, веднаш по таа временска прогноза и така. А некои од овие надворешни странски водители си имал некои од таму фаворит што ти бил некој омилен? Тогаш немаше ни телевизии кои што можеше да ги гледаме. Јас МТВ гледав и од МТВ ги гледав тие водители, тие спикери кои што беа, значи тоа ми беа некои идоли да речеме. Да, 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 што си се поистоветувала со нив. Да, или после тоа кога веќе дојдов во Скопје, па почнав да ги гледам и останатите. Единствена која што е водителка која што мислам дека постигнала најмногу е, нели, Опра Винфри, која што сите ја знаеме. Да. Затоа што и се наметна жената и со својата приказна и со автентичноста која што има. Кажи ми како беше доаѓањето во Скопје, пошто нели млада тука. Све е хаос, тука е брз животот за разлика од Каменица, рецимо. И као се прилагоди на оваа глутницава тука? И па со стравови? Јас си знаев, значи си закачуваш, тога живеевме во автокоманда, 57-ца мислам дека удеше до гора до клиника, дали беше 57-ца или 53-ка? Сега не ме паќе за збор, значи знаев. Си влегувам во автобусот, си доаѓам до школото. Добро беше што идев само прва смена. Оти беше многу опасно. Пошо на вечер. Да. Значи за девојче. Него ќе ме кидна. Мене сите ме пратат, знаеш тоа, и си се враќав назад. И никаде не искачам. Ама така било тоа во твојата глава, не дека тоа така. Во мојата глава беше така, оти знаеш големиот град. Не бил Скопје градот на криминалот, па се да киднапира. Да. Страв, може па и од дома така ми рекле. Стравот, Лојзата го чува, така да. И така си беше, значи, си бе примерна, си доаѓав од школа
дома, си седев, си учев, после тоа си гляв Касандра, Касандра веќе. Да, Касандра, Рандул, Идавид, си тоа. И тоа беше тоа, значи пак по школа, така за викенд си идем во Каменица, не беше нешто, мене не би беше забавно, средното школа не ми беше забавно, пошто јас гледав да си го истерам моето, нели, со учењето. И можам да кажам дека и не се снајдов добро во Скопје, за да... А излагаше по, не знам, журки, по такви ствари? Многу редко. А може би заради, може би заради стравот или заради тоа што јас себе си не се сметав дека припаѓам на некој одредено друштво да се дружам со нив. Може би самата себе си се подценував или пак другите ме гледаа така, затоа што бев релативно повлечена да. Како човек кој што во однос на дружелюбие, нели? Да. А во однос на учењето, во однос на школството си бев супер. Може би па и тоа беше. Тоа сав да те прашам, како се прилагоди со луѓе од тука? Добро те прифатија, лошо те прифатија или те смејала? Па имаше и едно и друго, значи добро беше што во мојот клас имаше и други деца кои што доаѓа од други од градови, да, кои што да, со една дури Ептен се сближивме од Пехчево, сега веќе се присели во Австралија Емилија. Сега нема никој Пехчево. Сега нема никој Пехчево, гледали. И Пехчево сум била. У Пехчево сум искачала со другарка ми. Леле, како им се викаше дискотеката. А поголема е Пехчево од Македонска Каменица или помала? Мислам дека е помала. Помала е Пехчево од Македонска Каменица. Поише луѓе има таму или помала? Сега не знам. Сега мислам дека во Каменица има поише луѓе, пошто пак проработа. У Пехчево може два тројца да се само. Да, да. Е, пошто си сели другарка ми. Ни сега толку се. Толку се, да, да. Така, со нив се дружав. Скопјаните не ме прифаќа толку, иако јас секогаш и со почит и нели со секогаш се обидував да зборувам на скопски, односно за да им се приближам, нели? Така некако тоа си го сватив дека така треба, за да нели барем не ми смеваат од таа страна, меѓутоа со тек на времето и јас се прилагодив, затоа што јас не сум човек кој што многу отворено постапува кон луѓето, јас имам некаков гард кон луѓето кои што не ги познавам и до ден денеска ми е така, иако не делувам така. Значи мојата професија ма добро, мораш ти имаш. Да, меѓутоа си имав гард и секогаш тргнувам кон тоа дека јас имам едно правило кое што вика, сега како и да звучи, може би звучи лошо, дека секогаш тргнувам кон луѓето дека се лоши. За разлика од луѓето кои што тргнуваат дека сите луѓе се добри. Зашто? Јас викам дека подобро е да мислам дека си лош за да ме демантираш, отколку да мислам дека си добар. Па да ме разочараш. Па да ме разочараш. И така тргнувам. Значи тргнувам со некаков гард дека ти си лош, окей, супер. После тоа ако ме демантираш и си добар, одлично. Одлично. Меѓутоа нема да се разочарам ако ти бидеш лош со мене, значи окей, моите очекувања се тие и никому да. Ништо. Така е, мислам дека е така многу помало разочарувањето и до тоа се држам, така? Да. Добро, секој си има нели свој ставови, така. Управо се слагам со тебе. Така некако јас така функционирам за да помалку се разочарам. А си имала ли некоја немила случка тука што ќе памтиш што ти се десило? Не, нешто. Некој не знам, некој булинг од страна на твоите, немало такви ствари. Тогаш не постоја такви. Добро, тоа е сега нешто ново кај нас. Тоа е нешто ново, да, тогаш можеби нели како што кажувам, можеби немаше да ме дружат толку многу, меѓутоа да ме навредуваат или да ме напаѓаат никогаш, значи не се случило. После тоа, значи веројатно ја и во трета, во четврта година веќе се здруживме, па веќе беше многу многу полесно и за мене, нели? Дефинитивно. Моето однесување кон нив веројатно се смени, затоа што виделе и они колку е сад дека си окей лично, дека си окей особа, нема зашо да да. Веројатно, да. Добро, сам да те прашам е сега за кариерата, од каде почнува Снежа Вилков? Снежа Вилков? Снежа Стојковска, Снежа... Да, Снежана Стојковска. Снежана Стојковска, значи, да. Има една професорка на факултета за стоматологија, се вика Снежана Стојковска. Значи, да, ба и исто како ти е. Снежана Стојковска. Среќа ти го смени. Као име на некоја институција, да? Кога ќе кажеш Снежа Вилков, онда ти е веќе. Да, малце по-друго и по-кратко е. Имаше и приказна со Вилков. Снежа Вилков, затоа што тогаш кога јас почнав, кога се омажив, не постоеше можност да го задржиш презимето во машката форма. Мораше да поднесеш во матично барање за да ти дозволат. Ага. Затоа што според македонските закони, треба значи да во женски род е и презимето. Да, сега да. Нели ние сме ова поново, меѓутоа сега јас е поново маце се. Така, да, јас инсистирав таа, значи 2006 година, пази тоа е почетоците на таквите презимиња, јас инсистирав да биде Вилков затоа што не ми звучеше убаво Вилкова.
Ja, требаше ти пилкова да беше. Или и тогаш матичарот ни кажа, значи поднесете барање, значи може нели да се направи, меѓутоа мора да се поднесе барање затоа што не е по македонски. Сега да бил машки род, и тогаш беше муавето тало, како можеш со машко презиме, што ти е, и дури многу често правеа грешки, значи се случи да на пример не знам, во изводот ми стават Велкова, па требаше да се побунам дека јас сум Велков, па во книжката ме напишале Велкова, па јас сум Велков. Значи, сега веќе тоа по дефолт им иде од тие таму шо... Да, Велкова... Светлена шалтер шо куца таму и... Класика се. Велкова, па Велкова и Велков, значи, и сепак беше, значи, кај од кај машкото призиме, ама добро, значи, јас си одлучив дека така ќе биде, затоа што и понатом сакав да се занимавам со медиум и тоа е звучно. Ќе те прашам и како е започнала таа прича со мажот, со како сте се запознали, ама прво сам да ми кажеш каде почна ти со кариерата, значи, како почна све од почеток, кај си била, што си била, јас прво дали беше почна, тешко? Прво почна во Каменица да водам на радио Sky, се викаше тогаш, детска програма. Се викаше Шарена детска разгледница. И тогаш почнав да си водам на колку години топ листа, четврто одделение бев, топ листа на детски песнички. Тогаш беа многу актуелни и тогаш имаше таква. А тоа е локално да радио таму? Локално радио, да. Локално радио, радио Sky, и така почнав. После тоа, кога подпораснав, нели, веќе станав 7-8 одделение, па ми даваа да читам и поздрави чистити за наши слушатели, па имаше... Со песни, со све? Со песни, значи, семејството, тој, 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 моја честита возачката дозвола со песната, вози Мишко. Значи, буквално, па се случуваше после тоа, веќе кога бев 8 одделение, веќе ми ја дадоа и довербата дека можам да водам, исто беше со поздрави честитки, ама имаше и исто некоја топ листа, нешто забавна беше емисијата, па тогаш во сабота знам дека сите слушаа Sky Radio и тоа се пушташе, ечеше низ цела Каменица. Значи, мојот глас и песните ечеа, затоа што сите слушаа, дур не знам, се праеше Ајвар, например, во октомври, па тоа се поздрави, честитки, да. Сите слушаа, значи, баш онака, масовно. До Sky Radio стигнавме, така? До Sky Radio, да. Значи, сум го поминала сето тоа, како што реков, со поздравите и честитките, и тоа е еден убав период во кој што буквално се калеше челикот за да научам како и да се однесувам, колку и да зборувам, секогаш се трудев дури уште таму кога е. Челикот се кали додека сме мали. Да, зборувам литературно и а некоја телевизија локална таму не си пробала? Таму немаше. Немаше? Во тој период немаше локална телевизија, после тоа ако се вратив, значи средно веќе се посветив на средното, затоа што средна медицина не е така лесна школа. Да. Не знам сега како е, меѓутоа тогаш имаше стварно. Сигурно не е лесно и сега. Стварно имаше многу обучење, немаше простор да нека со нешто се занимавам. После кога запишав на факултет, ја решив, ја сеја ќе бидам тука водителка. И си барав аудиција и тогаш во Весник си имаше аудиција. Значи, тој бара, отвара аудиција за водители. Ајде, Снежа, оди на таа и таа аудиција. Викаат, не те бива. Ама добро. Врски немаше ти така? Ама какви врски од Каменица дојдено? Ама таму. Треба врски, така? Дури тогаш или не ја, било? Не знаев за врски. Јас не знаев за врски, ти... немав појма. Јас само идев по како себе, шо, си, шо да, треба. Како значи, аудиција, аудиција, иди Снежана аудиција по процедура. Да. Тука има аудиција, иди Снежана аудиција, те одбива добро. Ајде да видам што сум згрешила, што сум мутнала. Друга аудиција, друга аудиција. А какви беа аудициите? Што требаше да правиш таму? Одиш, значи, многу е интересно што после работев за тие двајцата кои што ме одбија, буквално за двајцата работев и... Отпосле? Отпосле, да. Буквално ми дава или текст да прочитам, или ми вика, те сега треба да најавиш нешто, ајде најави нешто. Знам дека прво требаш да најавам Каролина, некоја нова песна за неа, и требаш да прочитам некој текст и после ми рекоа, нели... Па добро, ќе видиме дали ќе ти се јавиме и не ми се јавиме. А која телевизија, мислам, кои биле телевизиите или? Мислам дека се работеше тогаш или за... Или продукцији биле? Продукцији беа, кои што се емитува, тогаш беше А1 телевизија и мислам дека постоја оние Sky телевизија, МТМ, тие приватни телевизии пишува. Да, дори имаш една музичка телевизија, заборавив како се вика, и таа исто така беше... тогаш актуелна, значи тие беа скопски и локални телевизии и беа А1, Сител, мислам дека тогаш постоеше, Канал 5 подосна, мислам дека се појави. Не сум сигурна. Не знам, ја не сум од тоа време. Да, така... Алфа, дали постоеше тогаш, не знам. Значи, малку беа телевизиите, меѓутоа со продукции. Тогаш, мислам дека повеќе продукции имаше кои што работеа.
Добре, и ден-денес мислам дека така функционираат работите. И ме одбија, како што реков, ме одбија, за да подоцна се случи Натали Грубович, отвори модна агенција во која што имаш и манекени, меѓутоа и фотомодели. И тогаш се пријавив таму. За манекенка или за фотомодел? Па ние може манекенка, видиме, јас се моите метри жилет. А добро, они барат висина. Нормално, да. И мислам дека беше со некој од Белград се работуваше тогаш, Натали. А она беше тогаш со Игор Джамбазов, она гледам супер бингата тие дана. Да, беше баш актуелна Натали во тој период. И и сестра, и мислам дека тогаш водеше некоја емисија. Ружица, како се вика? Радица да. Грубович. Ти си многу помлад од мене. Јас сум многу помлад, јас сум 91-ва. Години, јас сум 82-ра. Е, па добро, 9 години се да... Сосеќам како стара снеш. Не, бе, таман си, шо, зависи како се осеќаш. Не дека... Господиско, бе си го наместам, да не ме боли. Таман работа. И тогаш, они соработуваа со Томато продукција, со тоа што тогаш се пласираа во емисиите, промовирање на модели од тогаш познатите брендови, како се вика, тие Miss Sixty, не знам, тие беа познати, малку беа во ГТЦ само беа, и тогаш го облекуваа фотомодели во тие брендови, односно во тие алишта, нели требаше да ги презентираме, како нели некаква си фотосесија да се испромовира, и тогаш знам дека бев во Вртелешка. Кај Весна Беби? Кај Весна Беби, да. А кај неа се појави како фотомодел. Како гостинка беше или... Не, како фотомодел, тоа си беше еден посебен дел. А, некоја рубрика нешто било. Да, значи застануваш и нели она правиш... Да. Нели фотосешн правиш и они те снимаат и тоа го пласираат. Како некаква си реклама за брендот, односно за алишта. А тебе не те знаеше ни Весна, ни никој ниша. Не знаеше никој Натали, речи имам едно плаво девојче, ќе ви го пуштам. Да. Го пушти плавото девојче, да. И после тоа Бане од Томато им се видело убаво дека ја фотогенична сум на камера, не сака камерата. Девова детова да го видиме, значи дали она знае, дали она знае да збори освен што вака убаво изгледа на камера. И почнавме да зборуваме, нели? И сега ја не им кажав дека ја претходно сум била на аудиција Гениф, па жоли ме заборавиле. А те заборавиле? Па ме заборавиле. Ама така. Се договоривме тогаш требаше да почне тој проектот Red Hot, затоа што Red Hot беше емисија на Мобимак во тоа време, кој што подоцна се ребрендираше во T-Mobile. Да, Мобимак, нели, македонски телеком. И тогаш се пробиваше мобилната телефонија и нив им требаше емисија во која што ќе се зборува за дополнителните услуги на мобилната телефонија, односно се што може да се нуди. Како реклама, сега се апликации некои, во тоа време не беше така, него требаше ништо да доплатиш, па да... И ти требаше тоа да го... Тоа требаше да го презентираме, меѓутоа да не биде класична реклама, одлучија да направат кратка шоу-бизнес емисија, која што ќе трае некои 15-ти на минути и се викаше Red Hot. Red Hot, затоа што така им се викаше и таа услугата Red Hot, нели црвена, и ме многу ме мешаа после вика Снежа од Hotline. Оти го грешаа тој, дали беше Снежа од Red Hot или Снежа од Hotline, со Петар Јошев. Петер за појадок и пауза беше на Сити Радио, сега не знам каде. Он беше од Велес, јанели од Каменица и ете, се споивме, тако пар направивме. Тоа е некоја 2004 година, кога прв пат почнав и почна на еден телевизија да се емитува. Подоцна беше префрлена на Сител телевизија и буквално тука се моите почетоци. Тука се проби? Па, да речеме на сцената, мислам, те дознаа луѓе, да, и све тука прв пат се појави. А си имаш некад со Марче да е поврзе водено? Со Марко не, дали... и со Марко имаме ваква приказна. Марко, мислам дека прв пат се појави, го снимав јас на плажа во Градиште, го снимав, он некаква учествуваше во трка, нешто Игри без граници имаш, исто беше за T-Mobile. Тука прв пат го запознав Марко, му направив интервју и мислам дека отпосле, значи одлучи и никога да го земат во Дај побрзо и заедно со Мина. Мислам дека тука се случи тој склоп, така да му викам Марко, викам прво ја ти направив интервју. Да, сега има интересни работи, например, на Марко му направив јас прво интервју. Прво интервју му направив на Ламбе Лабаковски, кој што тогаш победи на М2 продукција.
и нели стана нова звезда. Прво интервју му направив, сега беше и ми избега мислата на кого му направив. Прво, ке се вратам. Значи ти усреди си ги... Имам срехна звездичка. Да, на да, кој да му направиш да интервју. И после тоа на Big Brother, кога беше, кога го промовиравме, прво на Big Brother... Big Brother беше прво или X-Factor беше? Данијел Кајмаковски кога беше? Данијел Кајмаковски, значи исто прво му направив таму интервју, све, значи почна да пече. Стана звезда, че? Да, Дарко Спејко, значи исто да, и тоа беше он, Big Brother, така, прво мислам дека беше Big па, Brother, да, препосле. Значи, во суштина имам таква некоја звездичка за да... За да луѓето успеваат и многу ми е драго па, така кој да кој па ама... дојде. Не, па дојде и гледаш дека имаш подкаст. Ја, да, да, реално гледаш дека. Да, и нели во. Можеш и мене да ме ставиш у таа група па, цела, кажеш. Секако, значи многу ми е драго така. Еве и кај Давид во емисија како му се ти реков ми рече, да. Значи секогаш ми е драго затоа што оние кои што имаат искрена желба за да успеат, тука сум, значи нормал, да ги подржам поддршка, и да успеат или да ги промовираме и фала ти. Кој третиот човек, не ми текне. Не ти текне, ама може ќе ти текне у теков на подкаста. Да, ако ми текне. Да. А кажи ми, добро, после Red Hot завршу и шо правиш ти? Red Hot, после тоа премина во Red Hot Show, кој што го водевме со Ана и Сејева. А почна у студио да се емитува. Да, во студио да се снима да и беше Red Hot Show и тогаш направив интервју со Тамара, ми беше првото интервју со македонски изведувач кој што сум го направила. Тамара Тодевска? Тамара Тодевска, да, и многу ми беше драго затоа што она ме виде колку сум јас исплашена и ми рече: "И што не се плашиш?" Ја секи си одговора. И многу ми е драго и денеска кога ќе ја видам, затоа што стварно ми значи. Ти дала поддршка. А со странски изведувач тоа беше Владо Георгиев, кој што тогаш имаше концерт на Скупскиот сајм, покоен, за жал. Да, не постоиш. Да, не постои сајм. За жал, таму се случува најубавите концерти, исто и на него Definitive. Му кажав. Не знам како ја имав таа храброст, например, некого да му кажам, дека нели мене ми е прво интервју, меѓутоа веројатно спонтано. И шо вика, добро, реш, Владо е лабав скроз. Немој, викам, немој ништо да не се бринеш, значи ја ќе све да одговорим, што и да ме питаш, викам, ама знаеш, јас српски не знам баш добро, не се кири, ти само... Почни да причиш, ќе што да довршим. Значи, чим сам ја овде, значи ќе ти тргне во животот. Така беше, така да еве, Владо, фала ти, Владо. Поздрав до Владо Георгиев, иако мислам дека нема да го гледа сигурно подкастот. И после се случи со Владо Георгиев, имам една друга приказна во однос на неговата песна. Која му е песната со... Тропски бар? Не, друга же имаше. Ми нисмо ми. Не. То не е тоа. Бара ја ти. Жена без имена. Жена без имена. Не, таа може, веројатно е таа. Жена без имена. Таа му беше омилена на мојот сопруг и ја слушавме пред да се фатиме, така да... Значи, пак има некој... Гледаш, си има некаква си некој удел има Владо Георгиев во твојот живот. Мислам дека он е многу лабав скроз, така да... Значи, тогаш беше на вистина пријатен и све беше во ред затоа што, знаеш, прво интервју. Стресно е. Да, не. Затоа што јас сум имала... Тремо максимално. Да, и подоцна, да речеме, ми се случувало со многу големи звезди, да имам навистина лош однос од тие звезди, а да речеме, јас поради моето неискуство да не знам како да изреагирам и како да се однесува. Едно од тие беше, може би сум го споделила, со Црвена јабука. Ага. Црвена јабука, мислам дека правеа дали 30 или 40 години од кариера и дојдоа да прават концерт тука во универзалната сала. Покојна. И тоа ништо не постоише денес во Македонија. Ја да сум од дедо Ноел едно време, имаше сајм, имаше универзална сала. И сега заради тоа што приказната беше Црвена јабука, дали беше 30 или 40 години, не ме фаѓате за збор, јас се одлучив дека од типот ќе донесам јаболки, 30 годишни јаболки, ама јас знаеш секогаш со моите фикс идеи, знаеш, така. И сега доаѓа Жера од Црвена јабука да му правам интервју, значи јас му ја го давам буквално црвеното јаболко и му викам, знаеш, ќе јадеме ли јаболки? Од тој тип, знаеш, како нели? Човеков, избаците ову девојку. Жити се. Да е ово. Ја да јадем јабуке, кој е позвал ову девојку? Не да јем интервјуа, значи прво јас се шокирав од односа затоа што го паметам и го знам човекот како нели супер нормално супер уметник, односно изведувач. Ти очекуваш ја, супер значи, да поне. Очекувам да. Значи тоа беше таков не знам, доживеав буквално јас шок. Блам да. Доживеав и шок затоа што прво тука има и други луѓе, други новинари кои што сака избаците е, склоните е. Значи мислиш како да си убила човек? Да. Првпат нешто такво доживеа.
И? А зашо, која, мислам, која му била поента? Немам појма зашто му се случило тоа. Не знам. Не знам зашто ми се случило тоа и која била причината. Отпосле, мислам, ми дозволи уредникот, секоја чест, мислам, Александар Блажевски, тогаш уредник на Big Stage беше, значи јас се вратив целата потресена, значи со приказна која што реков, јас немам интервју. Значи, мислам, тоа ми беше мене задача. А ти тогаш работеше за Big Stage? Да, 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 тогаш во Big Stage работам. И јас реков, јас немам интервју, не знам што да правам. Затоа што уснимавме концертот, ние бевме медиумски покровители на концертот на Црвена јабука. И мораш да земеш интервју, промовирав. Да. Меѓутоа, се, пошто не знаев како да се однесувам, значи јас мислев дека нели, еве сега ќе ме искара, затоа што која си ти, како не си можела да земеш интервју од човекот. Ти ми рече, се што ти се случило, има да го пренесеш. Да. И од после, значи сега. Ти ја кажа целата прича после? Целата приказна ја кажав. При што ние после тоа, враќајќи ги снимките и снимајки на тоа што се случува и што видовме дека он консумирал цело време алкохол позади сцената, што не е нели невообичаено за звезди. За звезди и сето тоа, меѓутоа неговиот однос навистина не беше како што треба и тоа го кажав онака како што го доживеав јас и буквално така беше. Значи, за такви звезди не очекував дека може нешто да, такво да се случи. Ти ја срушил само довербата. Ми ја срушил само довербата, точно е, и моите очекувања од звезди кои што се... Да, ти си го гледала со други ниво, очи, а он е, значи, и неговите скроз. Песни сум ги сакала, мислам... И сега ти се одмилил и, скроз. Ми се одмилил скроз, значи Црвена јабука, ма не, и Старки која ќе видам, пошо не ли жира е у Старки, ма иди пикај бре Старки, вако. Тоа е искуство. Аз исто така сум се разочарала и од други. Такви изведувачи кои што не би сум ги величала како некакви си дека се навистина големи странски луѓе. Или наши? И странски и наши кои што се навистина големи луѓе, меѓутоа од кога ќе го направиш муабетот ти сваќаш дека он е огромен уметник, меѓутоа како човек не е така добар. Да, е дебил. Па може, да, да, може. Меѓутоа те разбирам. Тоа е тоа и можеби од тогаш веќе почнав да стварам гард кон луѓето. Да немам очекувања од луѓето. Значи, затварам, јас немам никакво очекување од тебе, изненади ме. И тоа е тоа кое што ми функционира. Да, доаѓам без никакви очекувања. И во пријателство, и на интервју, и било што. Изненади ме. Ајде, да, што да, можеш, и после ти ќе си одлучиш дали е добар или дали лош човек. Дали е добар да. Или е лош човекот, и ондак ми е многу, многу полесна. Полесна, да. Там беше шок. Да, да, па и мене би ми било... И сега сум шокирана така. Ти Црвени јабуки од тоаш не јадам, само зелени купувам и жолти и све саботирам. Црвена јабука на радио бести, тоа не се слуша. Ти идеш со цел, мислам, среќна, позитивна, дека ќе му земеш интервју на некоја јака зија и он те разочарува. Ја, значи, 30 годишни јаболки, дека знаеш ова, она, пази, отресен да не биле јаболките. Не црвјосани и тогаш, значи. А да, после тоа, знаеш, тоа беше многу интересно. И после тоа, после некоја време, не знам дали после некоја година, гледав на Српска телевизија, мислам дека беше кај Амиджи Шоу. Амиджи Шоу, Амиджич му даде на Бора Чорба да јаде рибја чорба. И? Нишо. Ко... Да, нормално. Да. Добро, он не бил валја под газ, не бил под действо на алкохол. Не знам што е, меѓутоа јас ја принесов приказната така како што беше. А они дознаа после нешто или не? Понатаму не знам што се случило и веројатно мојот уредник решил онака како што треба, меѓутоа травматична ситуација. Ако боје да се дознае дека е било тоа така, него ти да се замараш и после да си лупаш глава. Тогаш немаше дека... нити Facebook, нити Instagram за да може да пишуваат еден слуг. Да, башка не си ни била ти била... крива, него... Секогаш можам да бидам ја крива, ако го ставиш постот на Facebook, секогаш ќе дадат причина за да бидеш крив. Така, луѓе да. Може да испревртат причина, така секогаш, да. Секогаш, значи, да. После Red Hot идеш у... Каде, у Backstage? После Red Hot правам пауза затоа што се омажив. Се омажи. Тука се омажи. Чекај сега. Значи, маш ми дојде кај мене во емисија. Кај, како се запознавте? Дојде кај мене во емисија. У Red Hot? Па у Red Hot. Аха. Значи, ме видел на телевизија. И као, неко, ми се свиѓа, девајка. Ова ќе ми биде жена. Он така вика. Значи, а таму не сум била. Му кажал наводно на татко му, ова ќе ми биде жена. Okay, ова ќе ти биде жена од телевизија, викам, добре, шо јас сум била на канал, замисли некоја друга да била. Пошто секакви има по телевизија, викам, сум ти се погодила ја. Добре, шо јас сум била. И тогаш правевме прилог за летна работа.
Mm-hmm. Од типот каде може за и ти знаеш летна работа, он е собственик на вработување.com. Значи да, летна работа, како да си го пополните времето за време на летот. Да, што да работите. И сега правевме. За студенти збориме или? За студенти зборевме, да, пошто јас тогаш бев студент, значи се уште. И беше мавето... сакала да тетяри на таа прича, да ме кај ќе го испратиме девојчево, па значи, ќе направиме услуга. И дека нели, он нудеше тогаш зачетокот е на вработување.com, кога се нуде огласи преку интернет, односно огласи за вработување, и ние бевме во сите тие агенции кои што можеа да нудат такви некои летни работи. И меѓу агенциите кои што ги посетивме беше и вработување.com. Мислам, не ја посетивме таа агенција затоа што он претходно се договорил со мојот продуцент дека он ќе дојде кај нас во емисија, значи дека ние ќе го снимаме, нема ние да одиме таму. Јас сум договорен. Ја не знаев како. А он со задни намери отишол таму. Со задни намери отишол, он отишол да ја освои девојката. Да, чари девојката тоа. Не дека нешто ќе промовира. Тоа е таква прича тоа направи. Добро, шмекерски малце, морам да му пружам рака на човек. Ја не можев тебе да те најдам, ти никаде не искачиш, нормално не искача никаде. Ни телефон, ни тоаш не постоиш Инстаграм, ништо немаш од каде. Имав телефонски број, тоа се случи прв пат, затоа што мојот продуцент и организаторот тогаш во Томато продукција никогаш не ни дозволуваа ние да ги договараме гостите, туку гостите си ги договараа тие. И никогаш не ни даваа броеви од гостите, некако не заштитува. Професионално. Професионално сосема, да, што сега го правам и кај мене во, со мојата продукција. Да, значи, мене ми се јави. Да, не ми се јави ти директно. Не ти се јави, затоа што мислам дека прво е професионално така да постапувам, а од друга страна, се согласам. И јас сум порелаксирана да мислам на останатите работи, типот на сценарио, прашање, на правење, на содржина на емисијата, за да нели, еден ке ми се јави друг, а од друга страна, ако се знаеме јас и ти лично, многу поверојатно е дека ти почесто ќе ми се јавуваш и ќе ми викаш се ова да дали е добро, ова дали е добро, и се замислили да, да, да ми се замараш толку не иде. А од друга страна многу е попрофесионално така. И така не ме научија, значи во Томато од тогаш и значи никогаш не ми дале број на ниту еден соговорник, ама никогаш. Значи кога ќе ми речат еј ти го снимаше Владо Јаневски, дај ми број, немам дечки број, не ми даваат да, број. Глеј, мада, извини што те прекинувам, мада, ја тука све правам, ти се јавувам, тебе прашања, снимања, монтирам све, бра. Добро, знам, сум го правила јас тоа, и во моите емисии сум го правила, посебно во емисијата VIP на еден ден, ако стигнеме таму, ќе ќе стигнеме, да. Све сама правам. Сега сме тука кај човекот доаѓа. Да се омажам. Да те омажиме, па ќе продолжиме. Да стане снежен велком. Значи, дошол со намера да ја промовира вработување.com, меѓутоа со приказна, нели, онда си ја ѓари девојкава, што ја видел воделка, по телевизија, воделката, па што никаде ја немало по град не искача, па што Снежа исто не искачаше тогаш многу, туку возеше точак уште на времето. Уште тогаш? Уште тогаш, јас ќе дојдем и до точакот, да ги и дошел и тоа беше, мислам, сега е глупаво ја кога зборувам, меѓутоа, ја мислам дека беше љубов на прв поглед, не знам зошто. И од твоја страна? Од моја страна. Ја такво нешто не сум почувствувала. Ти соговорникот се заљубил се. Ја не знаејќи, а мон дошло за таа енергија. Да. И прв пат да речеме, не знам, имавме и тонец и се, меѓутоа, некако му се измести микрофончето и само ми реко, ајте молам намести му го, значи мене ми треперија рацете, буквално. Значи тоа е многу чудно. А ти више имаш искуство тука, така? Све имам, значи више, две години сум во, тоа е 2000, како му доаѓа, 2006, така, нека 2005. Кој знае кој се спремал дома човек? Он човек од кој знае што све праел спремен и... Палел свеќи у црква, не знам, се молил. Знаеш како се викаше кафичо, дали се викаше љубов или се викаше повеќе љубов? Љубов. Љубов може да, љубов тука кај католичка на кјошот. Да, кај католичка на кјошот, љубов, да. И не, ништо не е случајно. И таму се примал енергија. Да, там се запознавме. Тоа беше и после тоа беше муабетот како сега ние да почнеме конверзација понатамошно, затоа што заврши нели муабетот и немаше како, ти повара број? Завршиле, не, па го имаше по мојот број затоа што јас веќе му се јавив, нели, за да му кажам дека да дојде, да. И немаше, мислам немаше се, јас се размишлив како јас ја комуницирам. Се смирува, да. Како ја ќе комуницирам со него,
А он размислувал како он да стапи у контакт со мене, што ја не дав, не дадов простор никаков за понатамошна конверзација. Бев строго професионална, заврши интервјуто, пријатно. Ако имаш он его момент или некоја суета у тебе, кога и чека, јас сум много јака фаца тука, па сега не може како... Немаше тогаш јаки фаци. Као некој гард тука чека, да не ме добија да глумам јака женска. Не, такво не, нешто не сум имала, дори имав и проблем дека не ми приоѓаа луѓето. Заради тоа што бевме многу помалку како водители и бевме многу помалку кои што се појавуваа на телевизија и беше многу потешко да ти прииде некој. Затоа те рачуна и ја има на телевизија. Пашка не беше... Немаше никаков начин на конверзација, да. Значи освен SMS порака и телефон, да. Да, значи то не беше туку така лесно. Тие времења биле подобри. Мислам, јас сум ги фатил малце. Еве бил супругот мој храбар за да дојде во емисија, значи не маже на ќе остане. Зашто ти дојде? Замисли, да, не. Ќе ти рекам, дај да ме ставиш у подкаст да се омажам. Дај се сликаме, стави ме на стори тука да најдам некој дечко да ме омажи. Да ме омажи. И значи, тогаш излезе, затоа што бевме во Ајден со емисијата, ми излезе насловна страна, тогаш имаше весник Време, леле Боже, кога зборува. И у Време беше? Ба, у Време беше. Имаше некаков додаток, како за телевизиска програма, внатре беше... А, да, ја памтам, памтам. Да, и тука бев на насловна, и он ми пише, и супер си на насловната, и така некако започна. А првиот дејт беше у љубов, така? Во љубов беше да, првиот, да. Првото снимање беше во љубов. Така, не, дејтот зборам. Вие која се видовте на дејт, која отидовте прв... А, не, возевме точак. А, возевте, тоа така се договорите да бъде. Трябва да вози точек. После тоа ми кажа дека он ми вика, шо правиш ти попладне, кај искачаш? Викам, ја не искачам, ја возам точек. У аеродром тога живеевме, од аеродром викам доле до Влаја возам и на нас. Ја возам точек, ми вика. Кај возиш? По некоја случајно си он вози. Викам, кај возиш точек, ја на стаза никад не сум те видела. Може, у различни периоди вози ме. А ја возев тогаш попладне, пошто идев нели на факултет претходно. Ти му вик... Возиш точак, брате, никад у живот не сум те видела. Ти викаш, ја возам багер и ја возам багер. ја имам точак. Ја сум од Каменица и ја сум од Каменица. Баба имам од Каменица. На гости имам цело. Па да, мораш, сведам. Целта ги оправдува или ги одбира средства. И? Значи, возел точак човеков, нема врска. Возевме шо возевме и после тоа се враќаме, затоа што целата стаза е отприлика, значи мислам дека е 10 километри, е, сега не знам колку е продолжени или наназад, кога се враќаше 10 километри, тоа се некои 20 километри. Човек кој што вози знае што е добро, али човек кој што не вози, брате, газот го боли и да, не знаеш колку. Нормално. Тоа е невидено, на неудобно седиште плюс. И он вози со тебе и дека супер, супер, ја ова го возам без визи. На враќање, а ти паѓа да ги побуткаме точаци. Ја нешто не можам и буткаме точаци и се враќаме до аеродром со буткање точаци, мислам. Зашто да ги буткаме точаци? Многу возам, не можам уште. Не можам, денеска не ми е денот. Он после ми кажа дека го позајмил точакот од неговиот внук, дека купил специјална опрема, значи викам, види што ти значи. Да те фасинира. Да, и после тоа требаше ја да заминам во Италија на... имавме тогаш стипендии добивавме од италијанска амбасада, у некој што се четврта година, како до едукација во Италија и требаше да одлучам ќе останам таму, нема да останам таму, што ќе се случува во Перуџа. А вие у меѓувреме у врска, така? У врска два дена и девојчево отиде во Италија, да. И разочарување тука, тонци на човекот. Па сеа, и ја после одлучив да се вратам, значи требаше да изберам или да одам во Рим или да се вратам во Скопје, се вратив во Скопје. Супер си избрала, да ти кажам, браво, секоја чест. И после тоа, пред две години мислам дека бевме во Рим. Значи, после цело време ми го ветуваше, кидеме во Рим, кидеме во Рим, отидовме и го видов Рим и викам, добре, шо се вратил. Супер, Скопје, шо си останал. Да, затоа што не се фасцинирав од Рим, мене ми е премногу... кич? Па не кич, туку ми е премногу комерцијализиран. Добро, да. Нема, не, ја нема убавина, например, Сиена ми е многу поубава затоа што е... Да, некој градови... Град и ја го има тој има душа, на, да. На Италија, овде кај е све комерцијално. И од тогаш почна, значи. Со човекот. Почнавме со човекот и брзо после се земавме и така. А како те повара за жена само, кај те повара? Тоа ми е исто доста интересна приказна. Леле, тука имавме еден значи прво јас никогаш не сум го видела толку исплашен.
Значи мажите, вие па, се плашите. Па сита ние се, да, да. Вие мажите много се плашите. Ја три недели носам прстен, ми да. Тежи ко камен да носам. Иако ние живеевме веќе заедно и одлучивме дека нели ке се земеме, тоа беше, знаеш, тој чин беше некако стрес, голем стрес. И... За нас мажите е стрес, да. За вас мажите да. Да беше стрес, значи, пошто јас и когаш го доживував, нели се уште го доживувам како цврст. Мажествен, како цврст. За некои нема. Работи сме... Да. Али за ова беше фуфка и во Охрид бевме на таму мислам дека кај што прв пат отидовме во вила два бисери, тука пред базенот кликна и ме побара, да. Тоа ја му реку, ај се побарајме. Имаше луѓе околу, не, сега немаше, приватно. Имаше, се беше приватно и после тоа нели мораше да дома да ме побара за жена, да, ќе ме пуштат мајка ми и татко ми. Нормал. И така, све... се случи, пази, 2006 се омажив, так ти е, тоа е 18 години ке прави. Да, добро е, добро е тоа. А кажи ми со, со кариерата, до кај беше тоа, у бекстейдж, после каде, значи, како така, е? После од како бев во Red Hot, значи морав да направам пауза или од Red Hot, затоа што останав трудна, се роди син ми, првиот син Ален, и тука некои две години, онак, да, мирам како... со тоа што нели го чувам син ми да да да, да порасне. Оправдан. И тоа се случи, имав идеја да правам емисии, па пробував, па идев исто, значи не сега веќе не одев на аудиции, него буквално одев во продукции за да им ја го предлагам продуктот кој што го имав тогаш, меѓутоа веројатно не било време за за тој продукт за да се промовира и во една од продукциите во која што отидов е истата на Тони Еврофорум, ние сме од mm-hmm. Иста продукција, јас тогаш им го предложив мојот проект, меѓутоа они тогаш рекувам, знаеш што, ние имаме бекстейдж, веќе ја имаме, дали ќе сакаш да пробаш да бидеш водител, затоа што веќе си била нели дел од, од нешто такво, и тогаш се согласив, ајде да пробам прво како новинар, па потоа како водител, и така влегов. Тогаш беа Маријана Станојковска и покоен Владко Илијевски, они беа двајца водители, јас влегов како новинар и после тоа почнав и како, како водител, и буквално таа, сега, дали беше 2008 или така нешто, мислам дека дека беше, почнав со бекстейдж. Конкуренција ни беа ексклузивна еден, меѓутоа да. Тоа беше едно фантастично време затоа што ние бевме промотори на македонската естрада и на српската и на балканската добро естрада. Добро е да, да имаш такви емисии. И не постоеше нити Facebook, нити, мислам постоеше YouTube, меѓутоа немаше таква промоција, немаше Instagram, немаше да, TikTok, значи вие сте биле пали гаси да ги викнате да, вас во емисија. Да, чека да почне бекстейдж. Значи јас сум имала и луѓе кои што ми кажува бега фачкова за глам бекстейдж. Исто, исто, да, исто и ја е. Тоа тоа беше тие почетоците на на на, на шоу бизнисот, барем таков како што нели после почна да расте, затоа што во Red Hot ние промовиравме, меѓутоа не беше тоа, не, што имаше тоа, ексклузивно, тоа. Ние со бекстейдж прв пат почнавме, ексклузивно почнавме со на такви зборови да употребуваме. И зашто си отиде од бекстейдж? И кога од бекстейдж си отидов после од како се породив со вториот син, јас подоцна се вратив. Ага. Меѓутоа после враќањето веќе генерациите имав... више смена на па, генерации. Да, и тоа и веќе ги имав поминато сите скалила во бекстейдж. Значи бев и новинар, бев и водител, бев и уредник, уредник и повеќе се. Немаше ништо кое што можеше нели да се направи. И некако и сакав некој нов проект. И беше заситена и како така некако, затоа што тоа беше едно ти исто, знаеш, веќе сум мајка на две деца, па сеа пак да се враќам на истото, да одам нели по журки да снимам, да, не беше, не мислам, тоа, тоа. Тој предизвик не беше тој, не беше истиот, и тогаш се отвори можноста, Сител почнуваше со големите проекти од типот на X-Factor, Big а? Brother, и твоето лице звучи познато, кај што требаше да има водител ти... од Македонија, и... тука тука влетав и значи ги терав тие проекти. X Factor прв па, значи 2014 кога победи Даниел Кајмаковски, значи буквално одев јас секој вторник беше лајвот, претходно снимавме сите оние аудиции кои што требаше да бидат снимени, после тоа се случи уште една сезона на X Factor, па се Big Brother се случи, го спомнав и Спејко. Се случи и твоето лице звучи познато, така да тие беа тие проектите, за да подоцна, нели, пак се случи едно, една пауза, кога престанаа да постојат тие проекти, бев да, дел и од утринската на, на Сител, меѓутоа мене никако не ме привлекуваат. Не ти е тие, тоа, тоа. Не ми е тоа, тоа и се повлеков, пак некоја една, две години направив пауза, што е добро човек за да си сумира, да, за да види каде. Да, знаеш кај треба да идеш, што треба да правиш. Да видиш да фалиш на телевизија, не фалиш на телевизија, те бива за ова, те бива за она. Да пробаш и после тоа ја направив исто мој личен проект, се викаше VIP на еден ден,
од хуманитарен карактер беше емисијата, кај што сакавме да им помогнеме на луѓето, но не помагање со донации, туку буквално помагање на враќање на самодовербата, затоа што сфативме дека голем дел од луѓето нели немаат самодоверба, прво заради собствениот изглед, правевме трансформација на нивниот изглед за да добијат самодоверба, за да видат дека можат да продолжат. На која телевизија идело тоа? Тогаш идеше на ТВ24. Аха. Ја ги има на YouTube. Колку време траеше? Мислам дека истеравме 2 сезони. Па не фати, короната не фати. И после короната престанав. А короната не фати кога бев во Истанбул, носевме човек на операција кој што 220 килограми, му го скративме желудникот, сега е жив и здрав и има околу 90 на килограм. Браво, да. Почитам. Добро. Значи, најдовме тогаш турска болница која што одлучи да го направи операцијата и оперативниот зафат да го направи гратис. Фала Богу, жив, здрав човекот, јас присуствував на операцијата, влегов затоа што стварно... Мислам, а ова било е... твоја идеја, твој проект, моја, твоја замисла, така? Моја идеја, мислам, не е нешто што го немало, нели? Нормално, меѓутоа, во Македонија, не измисловаме топла вода, не. Во Македонија прв пат, значи, им правевме, склучив тогаш да говори со стоматолошки ординации, кои што излегува во пресрет максимално, значи, заби, затоа маби, што им правеа заби, опис им сменува. Точно, буквално и не може да, да се препознаат. Е, сега, дел од нив се враќаа, значи, на она кое што биле, затоа што сакаат таму да останат. Психата таа е. Да, а други, многу, голем дел од нив напреднаа, просперира. Некој се омажија, просперираа, значи, си го тераат животот понатаму. Ние им покажавме дека може подобро, поквалитетно, поинаку, и бевме тука за да им ја дадеме поддршка, да им најдеме и работа. Меѓутоа, некој одлучија дека треба да се вратат чекор наназад и тоа е тоа. Ние, тоа што можевме сме го понудиле, сме го направиле за вас. Од ваша страна вие сте чисти. Продолжете, терајте. Да, вие така, као да. Знаете, така да. Тоа е тоа. Тоа е тоа. И кога почна нешто конкретно? Нешто конкретно? Идејата, кажем ја, твоја е пак? Моја идејата, значи нешто конкретно, затоа што прво името, затоа дека што немало сконтов, ништо нема конкретно. Ништо конкретно на телевизија, решив да се вика ништо конкретно. Ништо конкретно. Ништо конкретно со Снеже Велков да биде, после кој ќе имаш... да оставиме со Снеже Велков, затоа што не со Снеже Велков. Па више ништо да. Конкретно да си стои. Да се знае. И имав јас обиди предходно да направам нешто тако слично, меѓутоа пак пак ќе речам. Немаше кој да стои позади тебе, немаше медиумски... Не било времето да се појави, а така сакам да го, да го кажам тоа, затоа што едноставно не се поклопиле куцките. Овој пат се поклопија, секако со предизвици, затоа што го направив, па дали ќе успее, нема да успее, меѓутоа верував дека верував во тоа и туркав, мислам, буквално реков, има да го правам, да го терам и... До крај? Да. А кажи ми, идејата како ти се роди, стари, како ја спои, како песната, стари, тоа ме интересира се. Песната, чисто случајност ли? Си ја сакав со една другарка, со Јована Аврамовска од вчерашни. Со неја си правив муабет и ми вика, бе, дај нешто убаво, знаеш, имаш песната, затоа што ја се двоумев помеѓу две имиња, беше мала дигресија и нешто конкретно, и ми вика, бе, знаеш, имаш и песната од Ребека, нешто убаво, нешто логично, нешто обично, макар суетно, само нека прозвучи нешто конкретно. Конкретно. И која ја најдов, викам, тоа е тоа, има да биде нешто конкретно. И му се јавив, ги пронедов нели авторите, прво се јавив на Ребека. Ми рече дека таа е само изведувач на песната, меѓутоа авторските права ги поседуваат авторот на текстот, односно аранжирот, тоа се Гаро Тавитјан и Игор Джамбазов. Игор Джамбазов само што му пишав, значи воодушевена сум од неговиот однос, затоа што ми рече, да, ми рече, немаш никаков проблем со мене, само терај да. Да си здрава и жива, за да немаш проблем со за авторски права, како се вика, да, тоа мораш само да не подпишеш. Значи да напишеш нели кој е автор, кој е изведувач, кој е аранжир, само заради тоа вика. Чисто да биде се, црно на бело. Вика, ептен ми е кејф со среќа, му пишав и на Гаро, му ја кажав мојата идеја, све исто ми рече, немаш никаков не ти проблем. Во емисија Игор. Гаро, Игор, не. Да, го викавме Игор и очекуваме дека ќе се појави. Ќе се ангажира да биде. Сите ги викаме, меѓутоа, за жал ние сме врзани со термини затоа што не снимаме во наше студио, го типа дома или се викнеш, дојди се у 2, дојди у 3, а плюс имаме повеќе гости, па треба сите нели да им се скоординираат. А како е тешко ли е тоа, кажи ми, со гостите да ги усогласиш сите, да тојдат, да се јавиш, да се договориш. Како секоја работа, имам супер организаторка, се вика Радмила, значи она дурнеа затвори конструкцијата со четворица гости, значи буквално не остава никого на мира од сите кои што работиме
на емисијата, значи на сите на снимателот, на да, терескиот број, значи тоа се многу луѓе, тоа е цела екипа. Да, и на сите им се ова, дај од овој број, дај од овој број, така да тоа е дел од работата. Не, ме ми е лесно рецимо сега да те викнам тоа да се договориме кога, ај не сега, ај утре, ај сега. Па да, ама со четворица е тешко, ама и баш заради тоа камер, е. И камерман, да. И све е многу тешко. И камерман, и студиото кој што нели не е наше, него што реков, тоа е во простор кој што они некогаш име зафатен, не име зафатен, а, па мураме... Кај почна се, кај почна нешто конкретно? Првото снимање ни беше во, како пробна пилот емисија, ја направивме во Хотел Парк. Односно во нивниот Брик бар, тука првично снимавме, па после тоа се договоривме со Салон за мебел, кај што снимавме првата сезона, да речеме полусезона, односно пробна сезона, ја сакам да ја наречам, во Smart Living беше снимањето. И веќе, значи, од септември, односно од октомври, почнавме во Лимак. Да. А добро, ја дадов, пилотот го дадовте на повеќе телевизии и само со Телма се договоривте? Ја сакам да оди на Телма секогаш, затоа што некако ми беше таа телевизија дека ваква емисија дека е за на таа телевизија. Да, и нормално. Така некако ми идеш. Да, не, и добро, мислам сите више знаат кое е Снежи Вилков и сите знаат нешто конкретно кое е. Па добро, ја не би се осврнувала на тоа што знаа дека Снеже Вилков, мислам, пред да ја почна емисијата, затоа што има генерација кои што не те знаат, например, децава кои што биле, јакоа сум била Red Hot, па ти не ги памтиш работите, јакоа сум била Red Hot 2004, значи тие деца не биле родени 2004, значи сегашниве деца се по 19 години, сигурно он знае кој бил Red Hot или која била Снежа. Сменети се генерациите и ше се. Значи, многу ми е смешно кога ќе ми видат кој реже Снежа за тебе пораснав. Добре, баба Жана. Баба Жана. Е тука. А има некој што те одбил за да не ти гостува емисија? Секогаш она трско и безобразно, не зборам сега културно. Не, нема безобразно биве. Ама има зашо не можеле да дојдат тој термин. Тоа не можеле да дојдат, како што реков. Секоја оправдување, ако ми кажеш дека не можеш да дојдеш, јас секоја го прифаќам. Да, значи, да, нормално. Јас тебе те барам и ја не можам а, на тебе. Имало некоје глупо оправдување што немало, не држало вода. Па се случували и такви работи, меѓутоа окей. Не си да, сакал, да, не си сакал што да ти правам. Да. Тоа повеќе зборува за тебе, отколку за мене. Нормално. Така да. Не те разочарува сега, после толку години работа више... После толку години, не. Не. Да. И многу ми е драго што научив. Например, да ми се случило, како што беше со Црвена јабука, момент сега... некој да ме одбие, па ја имаше да се самоубијам, да се расплачам. Да, зашто не ми доаѓа добро, више си... зашто не ми дава изјава. Искуство имаш и се... Е, за тоа сега ми јасно више која ми казеш, да. Ке дојдеш ти на мој на годин, мој... искуството е многу важно. Многу битно е, дефинитивно. Многу е важно искуството, за да научиш како треба да реагираш. Не е тоа... Одредена ситуација, да. Тоа е најбитното и сега ми е многу полесно. Значи, знам со искуство како треба да реагирам. И да не се љутам, нити па да ми се наљутат. Точно. Да, здравје Боже, тоа е да. Тоа. Кажи ми, ајде да те одморам малце од тоа. Кажи ми за здравиот начин на живот, за како изгледа еден ден на Снеже. Пошто гледам дека цело време и точак возиш, и вежбаш, и здрава да храна, не, и зашо си веган. За да не ме стигне староста, возам брзо точак да не ме стигне староста. Стигне староста. И бегаш? Па бегам, гледи колку сум избегана. Да. Секој се вајле, он мисли ова спил кревет, ова станало со точка. Предне. Не може да ме стигне. Ова мисла староста ќе стигне у 12 саат доле, ова спил 10 саат како бебе, не може тука. Викаат, а сега ќе и подвалиме некој сланинче да късне нешо холестерол, да ја пати, да се збабо со ова. Јоп, ова само и јас. Тоа, читав, пошто гледав им твој интервју и читав, дека не си веган за тоа што... Так. Од помадарство, да, од помадарство, од не знам, дека животните, не знам, треба дека, да се заштитуваме и така натаму. Него јас сум здравствени проблеми. Причини, затоа што ми се појавија алергии на храна, кои што беа баш онака изразени со големи отоци, со нагони за повраќање. Тоа е се од месо? Со осипи од од животинско потекло, се. Да, од животинско потекло. Е, сега дали е тоа казеинот, односно животинскиот протеин, на некаде реагирам на лактоза, некаде не. А скросни млеко, ништо не беше? Ништо, значи што од животинско. Значи само на... Само трепка, бе, трепка. Значи што викаат, кога ќе умре Снежа, да нема да умре, значи ове не. Или како вика мајката на децата кој им готви веганска храна. Деца елате јадење во ќе ви ове не.
Ба така, стварно. Ама нема врска, валя супер се осеќаш, сега супер се чувствуваш. На почетокот беше многу тешко, затоа што тогаш кога јас почнувам, 2006-2007 година, значи тоа беше многу голем проблем, затоа што не поштоја се свесно за таквата исхрана и затоа што ме третира како ова секташка. Да, не е добро нешто. Не е добро, ова снашкава, па кога се појави снашкава, се така, страшно. Снашкава. Да, но си ме наликар, да, но си ме наликар. Може нема да може да роди, може нема да. Нормално. И така и работи, да, меѓутоа, окей, после тоа, мислам на почеток само јаде порис компио, затоа што не знаев, нели, не бев да, свесна, што да правам, што да јадам, само салати и јабуки, истерав две бременности со таков вид на исхрана, значи не важи ниту тоа правилото дека нели дупло треба да јаде или пак дека мора да јаде многу млеко, затоа што бебето све си црпи од мајката, односно од незиниот организам. На дополнувањето на храна е само заради мајката за да. А не ти да се некато накада седнеш и кебапи така таксо. Не, за месо никогаш нема. За месо не ми иде, али некоја кашкавалче. Нешто сиренце, нешто. Нешто така, знаеш, на пицата дозгоре тоа е растопиното кашкавалче. Да, и ти. Многу често сонувам дека јадам бурек со сирење. Да? Да. Ама со месо ништо, така? Не, месо, не, не, не ти е кеф, немаш. Не ми е кеф, али за сирење или некоја чоколадна торта. И тоа не смеш, мислам и тоа не јадеш, да. Млеко. Јас си ги правам тие веганските, си научив да ги правам, така да има тука некоја добра замена. Не е баш тоа. Више за све има замена, така. Ама се навикнав, се преживува, се живее, добро е економично со што се однесува до тој во тој правец, значи не јаде, не вестава ништо, не троши. Да, не. Не пие алкохол. Ама си вежбаш често, така? Си вежбам, да, вежбам, едно време држав и часови пилатес, меѓутоа си го повредив коленото. Веќе и од тогаш почнав да возам велосипед, затоа што не можам да ги правам сите вежби, а глупаво е да држам часови ако не можам да ги правам сите вежби. Редовно вежбам, редовно возам точак. Секој ден? Секој ден, освен кога не е ладно и кога како, е зима. Како изгледа еден ден на снеж? Стануеш со бајле, значи вака. У колку? Стануеш, во зависност од тоа дали е лето или е зима, ага. Значи обично станувам преку лето во 5:30, во зима околу 6:30. Нели со тоа зимско и летно сметање на времето, да. Станувам, прво гледам надвор дали врне, дали е какво е времето, веднаш облакам упрема, па мијам заби, ставам леќи, оти ми гледам, ставам леќи и искачам. Значи тоа е тоа. И тоа е тоа. Тоа е тоа, првиот се враќам некаде околу, зависно од тоа, нели колку сум возела, дока е 8 би требало се вратам, ако е не е лето, нели не е летен распуст, го носам малиот син во школу. Па се враќам после тоа и почнувам со сите останати активности. Од забајлето, сви сум направила и вака ќе станам, ваш ми ако ќе почнам джагара-багара, чеки сега да ти кажам, овој подкаст сум го слушала, ова сум го слушала. Слушам многу подкасти, мотивациони говори, не слушам музика, затоа што мојо, музиката... А мојо, кој имаш слушано? Па за тоа... Ај, распрашај ме. Значи, не слушам музика, затоа што музиката ми го релаксира мозокот. Не слушаш? Не слушам музиката, да, затоа што ми го релаксира мозокот, а не. Да, а вака сакаш да ти биде активен. Сакам да ми биде активен и да се развежбуе, да почне да размислува од сабајле. Кај слушаш на Spotify или општо на YouTube и си ставаш? Си пуштам, ги слушам многу. За време на короната почнаа многу овие српски подкастери да снимаат. Агеласт? Агеласт. Браво, почта. Бизнес приче? Бизнес приче го имаш, Иван Косорок или Косогор, така, да, со неговото презиме му е малце, значи сите тие ги слушав, затоа што се многу поблиску до менталитетот на нашето општество. Наш, нормално него американци. Луѓето кои што ги викаат, значи исто така имаат балканци сме, тоа е тоа. Приказни американските, не затоа што на пример кога ќе ми рече, ама е американски ве подкаст. Мислам он човеков зборува за продажба од врата на врата, да, кај нас никад нема тоа нема... да успе и не скоро е така. Се различно, да. Така да нив си ги слушав и слушам исто така и да речеме емисиите ги слушав. А оној го имаш слушано Бомбакис? Кој Бомбакис? Он од скоро сега почна, го имам слушано. Да. И шо ќе кажа за него, добре? Добре. Добре, ќе му го слушам сега и најновиот. Да, најновиот подкаст. Да му кажам што е и како. Дали е, чини тоа, или не чини. Дали чини или не чини, да. И е добро да подкастите даваат многу информации од затоа што не можеш да ги слушнеш во емисија. Ти нели обично сме скратени со време телевизиско и ова е многу добро затоа што можеш све да си разкажеш. Све да си кажеш да и трае подолго. А и некако полагодно се чувствуваат луѓето кога вака зборуваат. Полабаво е, да, не си на тензи, да, немаш ништо. Немаш светла, да. Ова е скрос опуштена атмосфера. Многу е полесно и многу повеќе информации дознав за луѓето вака од подкаст. Да, ја, знаеш дека седам и си еве гледаш некои работи не ги знам. За тебе и ја и луѓето сега што ќе гледат, така да, баш ми е мило. Добро е што ги има подкастите. Продолжи си.
Директно. Точно, фала ти многу. Сам пред да завршиме, пред да го завршиме подкастот, сам да те прашам нешто околу родителството, да ми кажеш. Како Снежа се снаоѓа како родител и тоа со две деца. Двајца мажи. Потоа. Уште ли вози точак човекот? Сеа чат пат го викам. Сеа викам, ете зајбав, ја не возев точак. Да, сеа не возам ше точак. Дајо, дајо, со мене чат пат, пошо го така ќе го викам, дај прај ми друштво, или некој што се случува да ми рече, ај прај ми друштво, ја од Сабајле сум возела, сеа со тебе ќе возам. Па добро, синовите му едниот е 16 години, другиот 11 години, така да јас таму знам да се зезам со другарките му, јас сум видечки стара мајка, сега не може, како стара мајка, да ме ти си млада мајка, не може, викам, колку ти се млади, мали децата, таква мајка си ти оти, никој не вика, нели, ова мајкава млада, толкави деца, не слам. Да. Се сноѓаме, денешниве генерации се многу сменети, меѓутоа јас се трудам да ги следам сите трендови кои што надоаѓаат, како што еве го следам и подкаст и YouTube и Instagram и TikTok. Снежа, јас мислам дека окей си поминав. Да, не, супер, окей си поминав, те прашав се што мислев дека треба да те прашам. Немаш скандали, нема зашо да, нема ни зашо скандали. Боље е да шириме позитивна енергија, така да, тоа е тоа. Како ви кажат, многу е тешко на човек да му најдеш вака, секогаш можеш да му најдеш ништо лошо, секогаш. Ај да те видам добро да најдеш. Да, ама не, и да го најдеш доброто, нема никад да ти го забележат доброто, него само лошото ќе ти го забележат. И ти да имаш 100.000 добра, едно лошо да имаш, тоа ќе излезе на површина. Да, мислам дека треба да се стремиме, да го кажуваме и предходно ти го кажат, значи тоа е муавет. Ако имаш да кажеш ништо добро, кажи. Да, ако не пречути си. Ако не боле пречути, не кажуј, нема потреба да шириме негативна енергија. Така е сме негативно, куна. Така да. Точно. Така не смејани. Овие јајцава се овие ми се од човекот, ми се за декорација само. Овие се декоративни ништо. Да. Кога ќе направите вистински, тогаш ќе да, и ќе може да се чукам и да, све. Ти благодарам, еве, среќен празник, нека биде на сите. На сите, да, живи и здрави сите. Ја ќе се одјавам сега, пошто вие сите ме знаете, а сам Снеже, еве, оставам да се одјави у незин стил, пошто Снеже, јас сум јас. Снеже, оставам тоа. Добро, ви благодарам што не гледавте. Ми беше чести задоволство што сум во твојот подкаст. Ја многу зборувам, се извинувам, така да сега знаете како ме на мојот сопруг по дома. Се надевам дека ќе бидеме интересни. Ако имате некаков коментар, искоментирайте. Ако немате, и тоа е коментар. Значи, немањето коментар е сепак коментар. Да сте ми живи и здрави. Гледајте македонски емисии, слушате македонска музика, да се поддржиме, а оти нема кој друг да не поддржи. Точно. Това. И нешто конкретно гледате. Од мене, чао.